Коронавирусот коси низ земјава. Бројот на хоспитализирани достигна над 1000 пациенти, исто толкав и бројот на заразени во последното денонокје. Галопирачкиот раст на нови случаи хоспитализирани повторно ги отвори ковид центрите на очно, нефрологија, гастро и ковид центарот на клиниката за увонос и грло. Голем дел од пациентите се на кислородна поддршка, информираат од Министерството за здравство, а има уште само 350 празни болнички кревети во болниците низ земјава. Вкупно 428 пациенти потврдени и сомнителни за COVID-19 се лекуваат на инфективните оддели во болниците во главниот град. Бројот на приеми во изминативе денови е зголемен и утрово до 8 часот имаше 50 слободни места. Бројот на заразени со коронавирусот секојдневно расте низ градовите во земјава. Општинскиот кризен штаб на Крива Паланка побара полицискиот час во овој град да започнува од 19 часот, откако бројката на регистрирани случаи од COVID-19 е во пораст изминативе денови. Беше побаран од Централниот кризен штаб проширување на забраната за движење, односно полицискиот час и рестриктивно, значи, почитување на сите оние протоколи, контролите кои што се на лицата во изолација, домашна изолација, реално правење на епидемиолошките анализи кои што во последно време се поголем број на лица ги одбегнуваат, почитување на оние протоколи кои што се однесуваат за присуство во на јавни локации и во други објекти. Македонија руши рекорди по ново заболени. Власта нема никаков план како да се справи со новиот бран. Оставки од министерот Филипче и премиерот Заев обвинуваат од опозицијската ВМРО-ДПМН. Во цел свет вакцинацијата веќе е во напредна фаза. Соседна Србија вакцинираше 30% од населението, а ние не само што немаме вакцини, туку немаме ниту болнички кревети и капацитети. Како решение за намалување на бројот на ново заразени, како и стабилизирање на алармантната ситуација доколку ескалира, премиерот Зоран Заев предходно најави дека не е исклучена можноста за воведување на целосен карантин, односно затворање по цели денови, дури и викенди.